муралот во Велес или на патот кој што е најголем веројатно во Македонија. Колку време требаше за изработка? Како тргна таа соработка? Кај да од таму да пушеме, па ќе се вратиме во Киц? Па го изработував јас и уште тројца што ми помагаа да се изработи муралот. Тој мурал, да, е скоро најголем може да одржава. Па толку не, 86-87 не можеше точно да се измери. Го работевме една недела, мислам толку и имавме време да го сработиме, што и беше доволно. Тој мурал беше дел од АКТО фестивалот, мислам дека 15 години. Бидејќи почнале тогаш пандемијата се, па немаше како да се одржи, да кажам, фестивалот, па одлучија да го направат тоа на тој начин со цртање мурали низ цела Македонија, имаше и во други градови, со други уметници, така да испадна супер, на крај баш интересен проект што бете до сега се нема десено такво нешто. И кога сме кај муралите, само уште едно прашање и одиме на следново нешто што е задна, што го гледаме. Во Кица, колку е тешко или лесно? Како е тоа прво да во роди таму на лице место, па ги гледа работите, па мери, па што се прави? Јас гледав од нели твои некои снимки дека таму има и некои помошни делови кои што помагаат околу точки, да речеме, кои што ги има во твоите мурали или се дел од твоите мурали, па еве и слики. Па дека ми е стилот тако попрецизен, да кажам, и претежно сакам да ја знам точната димензија на ѕидот, за да можам да одредам колку ќе бидат големи формите, точките, колку треба да се големи, пошто ипак се работи со шаблони, треба некои работи однапред да се спремни, за да испадне нели добри на ѕидот, да. И сега околу ова, да. Како тргна се или пред Олинковско вклучување го прашав Давор колку време се прави една слика, тој ти ми рече па и од некој од овде стоја како скици од 2018 година. Како тоа уметниците, како тоа инспирација доаѓа, правиш скица и ја оставаш? Па зависи се, може си почнал веше нешто да правиш, не си го допрел во моментот и дошла некоја друга инспирација, па си ја направил скицата, па дур си реализирал едно друго еден проект. И поминува време, знаеш, и некојаш викаш, е, ова е сега право време да се реализира ова и да се почне со овој фазон, некој да се смени нешто и така, нема некој правило, него како доаѓа така иде. Инспирација најмногу или најдобро се работи, барам во твојот случај, кога е ноките во прашање, така? Па, во мојот случај да, пошто јас преку ден претежно испијам, така да навечер сум поактивен. Али да, најчесто навечер работам, која е тишина, која градот спие. Градот спие некако има тоаш некој посебен мир у тие ноќни саати. Колку се дела можат да видат сите оние кои што може би до сега не ја видела оваа изложба твоја нова, која што беше и во Куманово, како велеше самиот на нивна покана, и ве сега и во Киц, повторно на покана на Киц? Па, ја оваа година не планирав да правам изложби, така да искочи овие две изложби сега сосема случајно и неочекувано, нели? Па, ме поканија првим во Куманово да правам изложба во Центарот за култура. И си реков, ајде дека е друг град, зашто да не ќе направам изложба една тамо. И решив да одберам повеќе дела од сите до сега изложби што сум ги имал по некој дело да се представам, нели, пред, ајде да кажам, друга во некоја публика. Ипак, нели, како што кажа, во друг град не сум правил изложба и ова ми беше прв пат да правам изложба тамо. И така одлучив дека сите дела веќе до сега беа изложени и реков, ајде логично, once again, ќе ја крстам изложбата, пошто и првата изложба ми се викаше again. И оваа се како once again. Така е, направив една збирка од неколку дела. Во зависност од просторот, сега таму имаше помалку дела, тука има повеќе дела, бидејќи и поголем просторот. И така, исто и оваа изложба се случи на покана, ме поканија од културно-информативни центар. Што е добро за еден уметник? Па да, супер, баш. По кејф е која ќе те поканат, неголи сам која бараш нешто. Бидејќи ја видо изложбата во Куманово, па реко, ајде, сега да започнеме као со тебе и со оваа изложба, да. Како беше на отворањето? Па супер беше и во Куманово, и тука беше одлично. Мислам, јас сум изненаден и од посетеноста, и од поканата, нели, и од самата организација на институциите. И супер, доста позитивно, да. Кога сме кај уметниците, не застануваш, така? Има нешто ново што се однесува до муралите или остануваме на тема само слики?
Па муралите, знаеш, не зависат од мене, пошто јас не барам да цртам, него обично други ме бараат кога каде треба да се црта, и али да, активен сум на тоа, сум кога ќе има прилика, тебе јас да се приклучам во некој проект, се увек го правам тоа. Она што го кажав и во најавата на првото линковско вклучување некаде во 7:30, кога нели се договаравме за овој линк, ми рече, многу сум задоволен заради тоа што не дојдоа само оние кои што да речеме беа поканети како мои пријатели, нели, и така натаму, туку и луѓе кои што воопшто не ме познаваат. Да, па тоа и исто така посебно ме изненади, што доста луѓе што вака лично не ме знаат, а што виделе некои мурали низ градот или не едно друго. И они се изненадија и рекоа, е, као, ти си ти, као, те знам, ама не те знам, што се вика. И беа доста позитивно изненадени. И мене тоа ми прави исто позитивни реакции. Може ли да кажеме дека Давор е еден од оние кои што, нели, убаво му е овде во Македонија и Скопје? Па, сега за сега е окей, мислам. Добро, кога си уметник, мислам дека и треба да се прошири кругот, нели, да не се остане на едно место, бидејќи, нели, уметноста е... Што поише ја гледаат, што поише таа комуницира со поише луѓе, тоа е и подобро, да. Добро, значи ќе одиш па ќе се вратиш. Па тука сме. Тука сме, да. Така е, да. И сега само за крај на ово линковско вклучување да им кажаме за сите оние кои што нели се уште не ја виделе, до кога е отворена службата? До 9-ти, до 9-ти. До 9-ти мај, да. Ајде, во камера покана за сите оние кои што не ја виделе. Сите што не сте видели изложбата, значи мора да дојдете до 9 мај да видите оваа изложба. Каде? Во културно-информативниот центар Скопје. Фала, добро. Фала ми на вас. Ето толку, мора да се дојде и да се види прекрасни дела на Давор Кишкец. Once again.